Мобингот на работното место станува глобален проблем, кој ја зафаќа и земјава, покрај психичкото во подеме и половото вознемирување, но тешко е истото да се препознае и докаже поради неговото мешање со класичното кршење на работничките права, вели адвокатката Маја Ристова, експерт во областа на работните односи. Според Ристова, мобингот е директно поврзан со социјалните и економските притисоци, па жртвите тешко се одлучуваат да го пријават. Самата економска состојба во Македонија доведува до тоа да големата невработеност да ја става самата позиција на жртвата да треба да чути, односно да молчи дека е вознемирувана со од страв да не го загуби работното место. Работодавецот е тој кој што има поголемата моќ, односно сила за да може да си дозволи да вознемирува работници на нивните работни места. Пред да ја почне правната постапка за докажување на мобинг, потенцијалната жртва мора писмено да го извести лицето што го сомничи за вознемирување. За да се смета дали е мобинг или не, жртвата треба претходно писмено да го предупреди вознемирувачот. Тоа значи да напише еден поднесок, дали сам, дали преку адвокат, во кој што ќе наведе дека на кој датум, кои действија биле вознемирувачки, дали има сведоци, дали има докази и слично. Повишувањето на тонот, упатување на погрдни зборови, имало многу пати примери каде што тужени одвели, јас не знаев дека тоа однесување не изја деградира, ја понижува. Ние така се во канцеларија така си разговараме. Поентата на тоа предупредување е да се освести на некој начин вознемирувачот. Законот за заштита од вознемирување на работното место или популарно наречен закон за заштита од мобинг се донесе во 2013 година. Тој предвидува казни и до 6000 евра за оние кои вршат мобинг над вработените на работното место.